Решението на сите обществени предизвици е во образованието, рече ректорот на Штипскиот универзитет Блажо Боев. Образованието има единствена и клучна улога во решавањето на предизвиците со кои се соочуваме и главно ги зачуваат студентите да бидат концентрирани само на голите собствени интереси. Јас мислам дека е потребно универзитетите и сите школи на сите нивоа во образованието да ги учат студентите и учениците на јавно делување за можностите и обврските на секој граѓани. Но ваквата улога на образовните институции во последно време е оспорувана, и тоа особено од страна на државата, смета Боев. Денеска државата многу често сигнализира, а медиумите за јакното тоа го пренесуваат, дека академијата е премногу индиферентна и дека академијата не генерира истражувачки резултати кои можат да го забрзаат развој на обществото. Значи, наместо доверба, доминира недоверба. Началото на недоверба, како и началото на ирационалната доверба, лесно доведуваат до искривена перцепција, така што се повеќе државата не смета за неуспешни, отколку за успешни, некорисни и неспособни, се до таму да се идентифицираме како едни од препознатливите причини за обществените и стопанските проблеми. Ова, меѓу другото, беше кажано на свечената седница организирана по повод 10 години Универзитет Гоце Делчев. Свечената академија практично беше и заокружување на неколкудневните активности по повод јубилејот на УГД. За прв пат, на едно вакво одбележување, покрај презентацијата на достигнувањата, беа поттикнати и теми кои задираат во местото и улогата на образованието во обществото.